Ако председателот и лидерот не клекне на колена пред своите следбеници, тогаш не ја заслужува нивната доверба. Со овие зборови лидерот на ВМРО ДПМН и Христијан Мицковски го започна своето обраќање на протестниот марш во Штип. Тој го критикуваше договорот од Преспа, го повтори партискиот став дека секој сам треба да одлучи дали ќе излезе на референдум, но ја обвини владата за џабе фрлени пари во кампања. Овој референдум, почитувани, иако намерно збунувачки срочен, не е изјаснување дали сакаме во ЕУ и НАТО, туку и референдум за тоа дали прифаќате да се промени името на земјата и дали ги прифаќате последиците што произлегуваат од ефективниот договор кој што го потпиша СДСМ и Зоран Заев со нашиот јужен сосед. Тоа е овој референдум. Мора да знаете дека не гласате за европски вредности. Затоа што ова е референдум на кој се одлучува дали го прифаќате или не го прифаќате договорот о Ници и ништо друго. Македонија е во опасност и тоа опасност што доаѓа од налетот на незнаењето, неспособноста и криминогеноста на врхушката на власт, кажа Мицковски пред своите сопартици во Штип. Рече дека ВМРО ДПМН нема да тера партиска агенда, туку дебата со аргументи. Ке дојде ден, ке се постави прашањето за одговорност и за тоа како среде центар на град сам си кажува и поттикнува на подкуп и врши притисок на фирми само за да луѓето излезат да гласаат на референдумот. Пред присутните зборуваше и председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН од Штип, кој порача дека нема да се дозволи да се уништи вековниот стремеж и да се избрише државата. Денес во Штип чекориме по патеките, по кои во минатото чекореа сите оние кои имаа само една мисла да бидеме своји на своето. Затоа е многу важно по која патека ќе продолжиме да чекориме. Мицковски уште еднаш го повика премиерот Зоран Заев на дебата на која, како што вели, ќе разговарат во четири очи за сите аспекти од владењето на СДСМ и тогаш ќе го каже својот став во врска со референдумот.